Кочанското комунално претпријатие Водовод ги започна подготовките за претстојното зимско одржување на улиците и другите јавни површини во градот. Веќе е објавен тендерот за набавка на 15 тони индустриска сол за посипување на коловозите и до крајот на месецот се очекува да биде избран понудувачот. Во меѓувреме, набавени се 27 метри кубни песок, што е само еден дел од вообичаените потреби за старт на сезоната. Доколку во текот на зимата се јави потреба од зголемен број интервенции, дополнително ќе бидат набавени нови количини абразивен материјал и индустриска сол. Според одговорните во работната единица комунална хигиена, што е надлежна за зимското одржување, нивната обврска за спроведување на програмата за оваа година започнува на 15 ноември. Од тогаш ќе профункционира и дежурна служба која ќе интервенира во зависност од потребите на терен. За спроведување на зацртаните обврски, од Водовод велат дека ќе се користи постојната механизација, односно едно товарно возило опремено со нож за чистење снег, трактор со машина за расфрлање сол, два ровокопачи за чистење на наноси од снег, како и два трактори за рачно расфрлање на песок и сол. Изготвен е и распоредот со дежурства за вработените, чиј број во зависност од потребите ќе се удвојува. Во моментот во Водовод привршува подготовката на годишната предлог програма за зимско одржување на улиците и јавните површини за 2014 година, што наскоро ќе се најде на усвојување од Советот на општината. Според неа, обврската на претпријатието по овој основ истекува до средината на март.